Слушай. Добро, во всеки случай не мога да и официално, ево, голема благодарност од страна на Община Охрид за вашето представување како амбасадор на гимназијата за Охрид, сепак научи Мојсовскиот овој град, јас сум од Струга, нормално поголем дел од животот сум живеел во Охрид, меѓутоа Струга е во моето срце, како што и на научи Мојсовски, меѓутоа и ние и Стружани и Охригани живееме и функционираме како еден град, така да навистина ова е гордост не само за Охригани, туку истовремено и за Стружани и се надеваме дека научи Мојсовски како еден од најтрофејните и најуспешни македонски спортисти, односно неговото назначување за амбасадор на гимназијадата во голема мера ќе придонесе за популаризација на спортот не само во меѓу младите во Охрид и во Струга, туку и во цела Република Македонија. Честитки уште еднаш и благодарам многу за вашиот ангажман.